Со помош на есинската потрошувачка кошничка едно просечно македонско семејство штеди од 1000 до 1500 динари месечно, истакна денес Калчтип заменик министерот за економија и труд Маријан Ристески. Ако на ова се додаде и училишната потрошувачка кошничка која е направена на стартот на учебната година, едно просечно семејство која има ученик од двете кошнички заедно штеди од 4 до 5000 денари. И мислам дека се офатени 73 групи, а вкупно некаде околу 500 производи. Мислам дека има навистина ефект од есенската потрошувачка кошничка. Имаме намалување на цените по проценти во зависност од бруто профитната маржа. Знаете дека беше ограничена на 10%. Оние производи кои имале поголема бруто профитна маржа, навистина имаме пат на тие цени негде 20-30 па и повеќе посто, посебно на млекото, млечните производи, сиренето, кашкавалот, сувото, меснатите производи, месото, деловошието, зеленчико и така натаму. Меѓутоа има навистина и производи каде што профитната маржа била помала и тука имаме помал процент на намалување. И затоа може би кај граѓаните се создава одредена забуна. Во однос на законот за нефер трговски практики, во регулирање на договорите меѓу добавувачите и произведувачите со купувачите, 26 практики треба да бидат исклучени од овој закон. Комисијата за заштита на конкуренцијата врши контрола, пошто ќе следуваат и казни посочи Ристески. Измени на законот и дополнување, ова комисија веќе се професионализира овај период, зголемен е бројот на членовите, кои што во еден дел ќе ги контролираат договорите, а во другиот дел ќе ги спроведуваат казнените одредби. До нова година, значи, ќе пратиме ситуација на терен, како се одвива во склучувањето на тие договори, дали се почитува законската рамка, а после нова година КЗК секако ќе започне и со казнени мерки кои што се предвидени во законот, а да напоменам, не се мали и до 20.000 евра се казните за трговците на мало. Индиректно, преку регулирањето на односот на производителите и добавувачите со трговците, ќе имаме индиректно намалување дополнително на цените, кое се очекува негде средината, почеток и средината на ноември месец. Во оваа прилика тој апелираше да се почитуваат одлуките и законот и додаде дека индиректно до нова година ќе има и дополнително намалување на цените на производите.